Почитувани, така наречениот отчет на градоначалникот Миле Петков и ВМРО ДПМН во Виница е најдобар доказ за 4 години катастрофално и досега невидено лошо владење на една локална власт во Виница. Наместо вистински отчет, видовме обид за замачкување на очите на јавноста и бегање од одговорноста за неисполнетите ветувања. Затоа, така наречениот отчет беше во скап хотел, а не на улиците во градот и селата во Виница. Затоа што реалноста е разочарувачка. Ниту еден од капиталните проекти од програмата на Петков и ДПМН за Виница не се реализирани. Тука се булевар на влезот во Виница, индустријска зона за мало стопанство, нова автобуска станица, спа центар на Топлички рит, изградба на локалниот пат Трсино-Голак, туристичка викенд населба на Плачковица. Ништо од ова не е реализирано, заедно со еден куп други ветини, а не реализирани проекти. Но, затоа граѓаните на Виница од ДПМН и Петков добија поскапи сметки и полош квалитет за живот. Зголемен данок на имот за 300%, сметки за вода повисоки од над 20%, укинати студентски стипендии, партиски вработување, сообраќаен хаос, темни улици и уништело зеленило. Петков мораше да се фали со наследените проекти од претходната власт на СДСМ и неколкуте асфалтирани улици да ги представи како историски успех. Но фактите говорат дека сегашната власт нема реализирано нити 20 км улици, наспроти 45 км изградени во времето на СДСМ. Виница денес изгледа како мала депонија од несобереното ѓубре и смет, соберен центар за кучиња скитници, со небезбедни кратери од вода и хаос од неправилно паркираните возила, со запуштени зелени површини и ниту едно ново засадено дрво. Тоа е сликата за Виница после 4 години неспособна локална власт на ВМРО ДПМН. Да не дозволиме оваа казна да продолжи уште 4 години. Локалните избори се можност за промени во Виница. Време е за нов почеток и одговорно вработење. Време е да се избориме за Виница каква што сите ја заслужуваме. Ви благодарам.